Во време кога вистинските теренци скоро изумреа, Брабус реши да настапи со ултимативна офроуд изведба на Г класата. Со голена до кожа и со цврст заштитен кафез место каросерија, оваа ѕверка, наречена кроулер, во својот необичен изглед ќе извлече неартикулирани звуци од секого. Посебно ако се види во акција кога преработениот 4,5-литарски V8 своите 900 коњи ги потерува во галоп. Од Брабус велат дека до 100 километри на час ќе забрза за само 3,4 секунди, но тешко дека некој ќе го доживее тоа, бидејќи не може да се регистрира за јавен сообраќај. Затоа пак целосно е подготвен за лудории на беспаќата со клиренсот од 530 милиметри, грубите пневматици и поедноставниот систем за ослонување кој се подесува по височина. Висока и цената, 750.000 евра, која ќе ја платат само 15 купувачи во колку примероци ќе биде направен.